42 лица се приведени викендот поради безобзирно управување на возило. Како што соопштија од МВР, осум од нив биле уапсени за возење под дејство на алкохол, 20 за возење без возачка дозвола и еден поради претходно изречена забрана за управување на возило. Вкупно констатирани биле 1198 сообраќајни прекршоци во земјава, а најголем дел од казните, 465, биле за возачи кои ја надминале дозволената брзина. Во истиот период одземени се 13 возила по член 300б од Кривичниот законик. Лицата се лишуваат од слобода по насоки на јавен обвинител поради сторено кривично дело безобзирно управување и против истите се поднесуваат соодветни кривични пријави. Откако лице кое управувало возило по насоки на јавен обвинител е лишено од слобода поради сторено кривично дело безобзирно управување, истото останува во полициска станица се до целосно документирање на случајот. Исто така, како што соопштија од ресорното министерство, 20 возила биле отстранети од сообраќај заради тоа што биле нерегистрирани, а четири заради техничка неисправност. Полицијата санкционирала и 59 возачи на мотоцикли за неносење заштитен шлем, а санкциониран бил и 31 пешак. Иако со системот Safe City се намали бројот на сообраќајни прекршоци, сепак дел од граѓаните продолжуваат да не ги почитуваат сообраќајните правила, а полицијата во континуитет има полни раце работа. Во текот на вчерашниот ден, вниманието во полициските билтени го привлече жител на Кавадарци. Тој во рок од 8 часа останал и без мопед и без автомобил, затоа што возел без возачка дозвола. По целосното расчистување на случајот, против него ќе бидат поднесени соодветни пријави. Од полицијата предупредуваат дека сообраќајните контроли продолжуваат и апелираат граѓаните да ги почитуваат сообраќајните правила и да не ја загрозуваат безбедноста во сообраќајот.